некој почетен ефект имаше. Некој неизвршен зборевме за некои активности на централно ниво, земјоделието беше главна тема. Само тоа се дешава во државата, друго се политика. Аце беше на централен, Не, не, Поврски. Аце беше на централен, исто таму се збореше. Па беше главна тема земјоделието, протести и така натаму. Зборевме со претседателот, Кико имаше една забелешка дека протестите кои што ги правиме, пешијата, генерално 99%, ако не и 100% наши, така, комитети ги вадиме, тие се луѓе. Здружението на страна го тргаме. И имало замерки дека многу од нашите луѓе, пошто, нели, претседателиве на страна стоите да не ве слика, да не говориме, забелешки зашто на страна нас не пуштате, партија ли сме, што ли сме? И збореме со претседател, вика да се прави уште една тура, иако сме тука денеска да говориме дали на едно место, дали на три места, што ќе правиме, како ќе правиме. Ама да се правиме ние управители, бидејќи сега е на повик на здружението за револтот, ние како партија се приклучуваме и даваме поддршка на некој начин. Првата тура беше што беше. Е, сега, добро ќе беше тука да беат Зоки и Нико, ама ајде, да речеме, во фаза на обрски, ќе им пренесе. Да се договориме како е наредниот период да направиме уште една тура. Со тоа што претседателот рече, ако се организира добро, можеме да се правиме. Во претседателната. Сакате на едно место да се собереме, да направиме. Да, се викаше на 2016. Да. И како беше, Ален Николовско беше по на република, како ги прашуваше. Дали да се собереме на едно место, негде да утврдиме локација, или да направиме на три места посебни? Кажи, да, ти како мислиш? Не, пошто од темата почна. Да не правиме двоење на народ, ќе мама ти даде хотел. Ја, дај ми ти ја, хотелот правде, е така. Добро. Дај да му дајме шанса да му добија. Ја не да ги двоиме ни. Вие обратно, вие не, значи. А му кажаме, ви пошто, вие барање, ја не знам, знаеш што направија натаму, до кај стигнаа барање. Сите тие барања, со оштета од два, што сушата, 40 хиляди по хектар. Бараме и тие сите, по кило 3 динара. Тоа никој поминава во парламент, за гарантирана цена на килограм производ. Е, значи, од таа нема пониска. Значи, има начин. Значи, ја кога ќе донесам Бучко, тоа последното што е. Се што верувам, кардинал, апостол, се што има на Бучко, дојде, и он мене да не ме врати. Без разлика планинари, без, немам договор, нема. Ја носам Бучко. И таа цена што ја одреди 11 динара, он е должен да ми го земе мене тој. Ја не сум криминал. Зошто мене ми турат акцизи? Ние не сме влезени во Европа. Нема проблем, тури ми ти мене, не 3 динара, 300 динара акциза тури, како влеземе во Европа. Прашај колку ќе влеземе во Европа. Они нас не товарија, другари, ја не знам дали знаете. Со 30 динара не товарија акциза. И сега дозволи да работа. Ја моето било дома што правам, и помала количина правам, 3 до 5 тона, повеќе на ракија таа тепам. Тие моите пријатели, сите ракијари, тоа добри ракијари, што живеат 100 години. 6 динара литро, да. 3 динара тоа не купува. И јас сум, јас си купувам си кеш, ме река, чиста, се. Кој е мојот филтер? Порталот не го рече, за тоа што малку и да, за мали политици. Не, он 200 тона да ги филтрира. И никој, мислам, бидејќи јас сум бранен на Тиквеш со Бобин, ја на никој не може да продавам со тие таа акциза. И према тоа, таа акциза, тоа што ги поставува и да го поништат, акцизата ќе влезе во Европа и сплаши сите возари, земјоделци, ниту ни тура. А тој па нема да биде килограм дојде 8 динара, секој ќе биде 40, 50 динара. Затоа тоа се барањата кои што се упатени. Да. Ама сега како да продолжиме да ги притискаме за барања? Притискањето како е? Да даеме шанса со тоа што си платиме некоја телевизија. Да врте тоа. 99% ни моите села не знаеа. Ако оде по реки моите, тој ќе оде моите, ја во 11 сати. На колку луѓе му затворам во 11 сат, после 11 сат, Само ко љубов, ако ти корвалото ти дориш, ги извади некој пријател, не пали, не дај Боже да не увари работа. Гледај сега, ние ги правевме после пладне протестите и наредниот ден ќе биде претходниот ден. И тешко малце се пробива место. Ако протестот е денеска у 12, у 1, у 2, сите телевизии вечер ќе пренесат, сите ќе знаат дека имало протест и ќе се рашири. Море, треба телевизија, требаше по села, требаше по продавници малски. Секаде за да се, ето, секој да биде обавестен. Сега секој не гледа телевизија, веќе сите се рекламира уморен, што ја од пријатели, че веќе не знае. Плюс тие што ги ангажираме преку да дојдат некои, па и тие не дојдеа половина, тоа што се тикваш не е истоварил, намо не е истоварил, верва, а и сега, знам што веќе сега моментално. Ќе ви покажам како го организира во Чешиново протестот. Вакви плакати на еден лист има и повикуваме сите земјоделци масовно да излезат со својата механизација за решавање со сериозниот проблем со откупот на оризот. На ден 10.9, у толку сат, таму и таму, се собереме сите. И на протест имаше 100 луѓе. И тоа, разбираш, сега имаше и комитетот улога, ама ако биле од 50 од комитет, 50 дошле што разбрале од Абе, на ние партнерите, кога беме заеднички со другото здружение, беа известени сите села, беа сите известени местни заедници. Да, да, плакати имаше, го направиме площадот, нели, заедничко, да не се делиме, нели, площадот, не се, и пак се направи площадот. А сега дури ова што малце беше на КТВ, јас што викам, не ора, цена, што ќе преговараме, цена ќе вербата почната. Него овие другите барања што ја уклучиме, тие со тие држе. Вашето барање држе. Дај еден по еден да видиме. Значи, вака, Цветан, ај јас како домаќин. Значи, ние четврток, петок, сабота, недела и понеделник, имаме Боемска вечер четврток, Манастирска вечер, три дена Банаќ. Зошто го кажувам вака? Во сабота, здрави Боже, треба претседателот нас да ни биде тука. Една од средбите што ја планирам, здрави Боже, ќе биде на темата Лозај. Тоа идната сабота, така? Значи, оваа сабота. 21, добро. Зошто го велам ова? Затоа што имаше Гроздобре во Кавадарци, нели, рекоме за време на Гроздобре не правиме така. Мислам дека ќе биде контрапродуктивно кај нас за време на Панаѓурот, било што да направиме. Не, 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 Ова дека треба да бидеме у првиот ред, потполно се слагам, земајќи го примерот на Тихе, и верувам дека му си има јавено, него бајќи има речено, Тихе, ти си позади, а ние сме напред. Бидејќи јас, Јане и Паце и една екипа беме на сите три протеста, ја можам да кажам за сите три протеста од мој аспект како. Ние имаме во Неготино три реда што стоат, и еден ред што седе позади, што за жива сила не сакаше да стане, ниту да не удостои, али дојде да не слуша. И тој ред го нема никаде сега. У тој ред имаше лозари, лозари, кои што ја прв пат ги гледам и кои што јас не сум ги информирал, и ако употребиме плакат, плакат на продавницата по селски. Ние употребиме плакат, го пуштив јас на Цветан. Исто, сега, не смееме да се појавуваме, точно е, ама треба да го однесиш тој плакат у курија и да задолжиш некој да го залепе на дуќан. Абе, генералот кај има војна, он не се појавува на канцеларијата. Да. Планот го прави, али војската треба да работи сега. Децата треба да работат на терен. Фактички сега по патот го прави муабет. Ја не сум задоволен. Претседателот треба од секоја местна заедница да си знае човек и на сигурно да Убаво ме потсети кој рече за Ленчето и за Заев. Ленчето има огромен, овај, придонес у тоа што е вакво менталитетот кај нас, затоа што она неколку години доаѓаше тука. Е, сега Ленчето не иде. Ленчето, а нема сега. Ленча, како ја вика? Новинар. Николовска. Николовска. Новинар, е, да. Советник ми беше на министерот кај пред Друга работа. Значи, ние кај нас у Неготино, јас се слагам дека треба да направиме и да поддржиме протест, арно ама, не сум сигурен дека на три места, Цветане, у исто време кај првото, дека ќе направиме работа. Дури мислам дека е, мислам дека ќе Да, да биде помасло. Абе, што за треба да Добро се направи. Одиме Канада. Добро на площадот беше. Само да кажам за Росом. Таму, во рок од 45 минути до 60 минути се направи огромна колона. Иако имаше 20, да, и 20 минути траеше. Да, значи се направи огромна колона. Кој што можеше да слика, кој си можеше да си го направи, тоа си го направи, и тоа непобитен факт, ако беа толку трактори. Јас сум искрено, мене ако ме прашаш за 30 минути да ми кажеше некој дека 3 километра ќе има колона, ја немаше да го верувам. Кај нас Неготино Кавадарци е регионален пат. И ние размислуваме за такво нешто, размислуваме. Цветане, ама не знам како ќе го направиме тоа, бидејќи и кај Кина и на Горнина. Нас кој ќе ни дозволи? Нема шанса. Така е. А, тоа е друго. А, тоа е друго. Цветане, тука на излезот од Неготино е на Горнина Кривина, не знам дали ќе ни дозволат. Тоа мора да биде како у Росоман да се. Не верувам дека нас вака ќе им дадат. Мора да биде тоа. Не, мора да е. Да. Не, не, не. Ама, рамно е. Рамно е, рамно е. Рамно е, рамно е. Иначе, кај на сите три протести, најави дека ова е предупредувачко. И сега да повикаме на генералниот, што он го најави. Да почекаме, да почекаме да заврши превод. Тоа што кажува и он. Бидејќи негде е завршена, ама негде репката не е почната, да почекаме 10 дена. Кога ќе заврши? Еве да утврдиме датум кога би било тоа. И да направиме генерален штрайк. Да направиме генерален. Што сега, ќе му се мисли? Ако можеме, ако можеме да го позор, регионално. На сите би одговарало. Ефект има, да, на древно. Ефект има. Не, не, не. Со три трактора, извини, со три трактора, знаеш каков ефект имаше ваму на Росом? Не, не. Ама значи, не. Да повикаме. Плюс, ако меѓу членови кажат дека ни го поддржуваме више, не е више, окей е здружението, ама ние сме тука. Претседателот ќе дојде. Му даваме тежина на се. Се сложувам, само за едно не се сложувам, мислам дека нема да помине, зашто? Ако чекаме ние да помине вербата, завршено. Не, да. Кажуваме. Абе, сега ние правиме минатата недела три протести. И нели ги пратиме барањата и разумен рок од 10 на дена, треба да се каже нешто. Ние не можеме да чекаме сега 25 дена од барањава, па ако нема, па ќе правиме. Кај бете до сега? Чекаме се, вие кажавте три пати, сега ве немаше, сега заврши вербата, сега вака беше, така беше. Нема проблем. Да. Пак ќе направиме одлука, извини што пресекувам. Ние мислам дека ќе платиме на Кавадарци. Ќе направиме еден состав, купа ќе испадна. Пошто од нашите барања, од нашите протести, немаме ништо одговор од владата. Ние протестираме сега. 10 дена ги викам на масовен протест. Блокираме. Да. Пени, добро сега. Пени, Биларов, Марина. Да ти кажам што е играта. Не е за нас. 4000 луѓе нема да одат до директорот. Тука е борбата, бе, не е друго борбата. Тоа ја го викам крај. Утре се барем нема да идат на работа. 4000 луѓе нема пристап до градот, бе. Ама од Неготино. Ама тоа сме кај ќе одат тие, ама. Добро, не одат на работа таму. Вие треба да бидеме внимателни, Златко, да не направиме револт на некоја друга категорија. А сега тие кај нема да оде на работа, нема да оде на работа, после тие. Да, да, па тоа ти Ама дирекција бара до 10 вечер. Не, бе. Не, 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 добро на работа. По еден, ако да станеме, сега тебе, сега види човек, дали тоа ќе ни успее само. Пример да кажем, денес сме 4 сати, ти тргнеш утре, па дали ќе отиде до тој прашање. Не. Ние за еден ден правиме, за еден ден. Е, види, Златко, ние за еден ден. Не, вака се, ја како го замислам, па вие кажете. Ајде. За пример, за 3-4 дена од сега, се мобилизираме, пошто од последниот протест до идниот до среда ќе поминат седум дена. Седум, еве, на осмиот ден сме дале предупредувачки штрајк, тоа што викаш ти. Бидејќи се глуви, ние повторно се собираме и на тој протест кој што ќе трае еден ден, 2 сата, упатуваме порака дека ние нема да отстапиме од барањата кои што ги имаме. Додека не ни удостои министерот, Заев, компанија, сакаме да седнеме да разговараме. Овој протест е денеска, пак ќе биде. И утре и задутре, ако нас не ни одговорат на барањето. Ние мораме да тераме приказна. Ами зашто? Тој е претседател. Е, сега ќе дојде у салата претседателот на настана, така? А ќе ја дигнеме на политички, она, план. Прашањето. Сабота, здравје, Боже. Па наредната недела, па пак ќе се собираме на протест. Цело време да ја држиме тензија. Затоа ве прашувам, еве, на пример, ако, ја мислам дека имаме време, пошто веќе загреана ситуацијата. У четврток да направиме, дали на едно место, дали на три места. Ја мислам дека на едно, на едно, подобро, да биде помасово. Не бе, крај на кричи. Како? Да, да, на едно, на едно. Ама треба да лета нешто, така сега. Сега исто го зборуваш и ти, и си, и Златко, исто го. Треба да лета нешто сега, од тоа што е поднесено. Дали има рок, напишано ли е рок тоа? Јас па не го ни прочитав, ти го пишуваш. 7 дена, бе, 7 дена. Бе, контактираш. Е, па токму тоа. Да почекаме 7 дена. И после седум, осмиот ден да пуштиме порака за 2 дена, нели дека даваме рок, 7 дена поминаа. Даваме рок за вие 2 дена, ако нема ништо, трета ден. Да, вака се прави тоа. Утре, со соопштение во пишена форма, Е, тоа треба на катер. Здружението Да, да излеземе. Ќе излезе и ќе каже вака. Поднесено е Ние тоа, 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 тоа. протестиравме и упативме барање. Уште еднаш ќе се обраќаме до надлежните до власт. Во рок од 3 дена, ако нас не не викнат да разговараме за проблемиве, ние во четврток најавуваме штрајк. И од понеделник до четврток имаш рок, уште еден, вака ги предупредуваш дека ако не те викнат, дека ќе протестираш. Што така се прави? А ние тоа да го споделиме, што е можно помасово. Некој правно ново, Па да не излезе. А, значи, секој О, пауза не сме, ама ќе видиме ја лани Росман. Па, растојанието од 7 дена да го чекам. Ово не ја кад дојде Росман и телевизијата се стигнеме таму. 7 дена, од петок, следна ден. Три кои Кој беше? Ајде, Куманово, што важи Куманово? Телевизија има тој, липса наша телевизија, не го кажа. Телевизија има тука, чекај. Лани, ами, ја мислам, среда, а не, исто нека, што лани? Видете, значи, и претходно не е за право. Не била таа, как, што ново старо. Што ново старо, тебе човек да се вери. Ново старо. Само да ми записи, ја да стапам. Регионален пат. Треба човеците да се соберат, треба да се соберат човеците, да. Добро, нема да блокираме цел пат. Дефтер да имаш, а? Ја во телефонот сум звонел. И една лента да блокираме кај што е дозволено, ќе има контролора од 15 километри. Има и едно право, и дај ми ги прави работа.